Во склоп на кампањата за унапредување на стручното образование «Учи паметно, работи стручно» и во ведувањето на концептот на дуално образование. Денеска во четирите средни стручни училишта во Прилеп, Ѓорче Петров, Кузма Јосифовски Питу, Орде Чопела и Ристе Ристески Ричко, се одржа така наречен «Отворен ден», каде идните средношколци имаа можност да се запознаат со училиштата и што тие нудат. Беше потенцирано кои се предностите на дуалното образование и тоа дека во сите средни училишта има воведено новини во соработка со регионалната стопанска комора. Имаме атракција на самите смерови и тоа да ги придобиеме младите да стекнуваат едни квалитетни применливи знаења кои што ќе бидат компатибилни на пазарот на трудот и нормално нивните знаења веќе да произлезат од училишните клупи и во компаниите да влезат како готови кадри и нормално компаниите да бидат заштитени од дополнителни обуки. Така да поддршка и еден вид и пофалба до самите компании кои што подадоа рака, да имаме ваква соработка со средните стручни училишта, да отворањето на дуалните паралелки добија атракција меѓу самите млади, па и при самиот упис добро да размислат, затоа што оваа година има новина. Секој ученик кој што ќе се запиши во дуална паралелка добива стипендија од 3.500 денари, дополнителна мотивација со тоа што не само што добива знаење, туку веќе ми е мотивиран дополнително да вложи максимални напори да ги стекне своите знаења и утре да ги примени на пазарот на трудот и соодветно да одговорат на сите оние предизвици кои што ни ги наметнува научниот глобално-технолошки амбиент. Во средното училиште Ѓорче Петров има две дуални паралелки, креатор и моделирање на гардероба и ракувач со рударски машини. Во училиштето Орде Чопела има една дуална паралелка, медицинско-лабораториски техничар. Во средното училиште Ристе Ристески Ричко пак има четири дуални паралелки, каде дуалното образование започна да се применува уште пред две години, во соработка со Германската стопанска комора. Два смера се во четврта година и два смера во тригодишното средно стручно образование. Во четврта година во Ристе Ристески Ричко има графички дизајнер и техничар за логистика во сообраќајот, додека во трета година е електричар и машински механичар. И во средното општинско училиште Кузма Јосифовски Питу се воведе една дуална паралелка економски техничар. А за дуалната паралелка имаме соработка и подпишано меморандуми за соработка со четири компании и тоа две сметководствени бироа кои што нудат сметководствени и правни услуги, една ревизорска куќа, Пелагониска ревизорска куќа, исто така имаме подпишано меморандум за соработка со една компанија која исто така ги бара нашите ученици да одат редовно на практична настава и практична обука таму, се со цел да се стекнат со искуства, знаење, за да можат она што теоретски ќе го совладаат во нашето училиште, практично да го применат таму и да добијат применливи знаења. Уписите се, како што кажа, од 14 до 30 јуни. И учениците сметаат дека дуалното образование ќе им обезбеди подобра можност за вработување, а за тоа ќе им помогнела поголемата практична работа која што ќе ја добиваат. Како што гледам, како што имаат презентации, добри услови, сакам да се запишам тука во економски техничар. Па зошто? Бидејќи ете сакам на пример да направам свој бизнис или слично да се вработам како раководител, сметководител слично. Подобро е да имаме практична настава, бидејќи ќе одиме по фирми, ќе разгледаме како треба да се работи, што треба и слично. То нашите ученици покрај да речам ова основното учење теоретско се здобиваат и со практични знаења, каде што гледаме сега се поголем дел и од компаниите даваат се поголем интерес за да се стекнат веќе учениците со некои знаења и да биде полесно за нив и да наоѓаат работа, а воено и за компаниите да бидат веќе оспособени нашите ученици полесно да добиваат работа. Инаку во средните училишта во Прилеп има 8 дуални паралелки со околу 140 ученици.